Во Скопје се отвори турска канцеларија за правно-административни и финансиски консултантски услуги. Адвокатот Абдурахмал Шенол, кој е сопственик на канцеларијата, зад себе има 30-годишно искуство. Во неговото правно биро во Измир има вработено 100 лица, од кои 30 се правници. Целта на отворањето на канцеларијата во Македонија е да ги интегрира турските и македонските трговци, фирми, организации, но и оттука да делуваат во соседните земји. Dost ve kardeş ülke, Bağımsız Makedonya Cumhuriyeti. После 30-годишно искуство во Турција како адвокат и правник, заедно со моите партнери решивме да отвориме канцеларија во Скопје, Република Македонија, наша пријателска земја. Тука ние стапуваме во акција како една фирма која што ќе ги спои Македонците, Турците, приватните, трговските фирми, организациите. Премиерот Никола Груевски во Измир остварил прелиминарна средба со сопственикот Абдурахмал Шенол и Аднан Хоџаоглу. На оваа средба премиерот Груевски лично го поканил да дојде во нашата земја и да отвори канцеларија која ќе биде мост помеѓу Македонија и Турција и ќе придонесе за развојот на бизнис климата. Канцеларијата нуди правни и административни услуги, односно комплетни решенија. Ова е нивно прво меѓународно искуство и се надеваа дека ќе имаат успех на задоволство на двете земји.